15 нови случаи се регистрирани во последните 24 часа во Струмица и починато е едно лице на 39 години. А во последните 24 часа пак се направени 1545 тестирања, а регистрирани се 144 нови случаи на ковид-19 во Скопје 27, Куманово 11, Дебар 3, Штип 5, Прилеп и Тетово по 13 нови позитивни случаи, Велес 4, Битола 5, Охрид 2, Кавадарци 1, Гостивар 8, Гевгелија 2, Струмица 15, Крива Паланка 1, Радовиш 8, Крушево 2, Кочани 13, Македонски Брод 1, Берово 2, Виница 1, Делчево 3 и во Кичево и Ресен по двајца позитивни случаи. Починати се осум лица, еден пациент од Куманово на 48 години, еден од Штип на 65 години, двајца пациенти од Прилеп на 62 и 83 години, еден од Тетово на 69 годишна возраст, еден од Струмица на 39, еден од Виница на 63 и еден пациент од Кичево на 56 години. Денеска Институтот за јавно здравје регистрираше 97 оздравени пациенти, од Скопје 22, Куманово 33, Штип 2, Прилеп 7, Тетово 2, Струга 1, Битола 4, Гостивар, Гевгелија и Струмица по еден оздравен пациент, Крива Паланка 3, Радовиш и Крушево по еден оздравен пациент, Кочани 4, Македонски Брод 1, Берово 2, Виница 1, Делчево 5, Свети Николе 2 и во Кичево тројца оздравени пациенти. Досега во земјата се направени вкупно 172 700 тестирања на ковид-19 и нема тестирања во рамките на скринингот. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 16 417. Бројката на оздравени пациенти е 13 732. На починати е 683, а во моментов бројот на активни случаи во земјата бележи 2002.